Планинарското спортско друштво „Согово“ од Кочани во недела успешно ја реализираше планинарската акција на Пирин планина во Бугарија, на која беа искачени врвовите Полезан, 2850 метри надморска височина, и Безбок, 2645 метри надморска височина. Овие врвови се едни од потешките, поточно за врвот Полезан, кој е еден од највисоките карпести гранитни врвови на Пирин и четврти врв по височина. На акцијата учествуваат 12 планинари на Осогово, за кои најголемото изненадување беше најмладиот член на Осогово, 10-годишниот Ѓорѓи Соколовски, на кој не му беа пречка ветерот и снегот за да ги искаче двата врва во тешки зимски услови и такви височини. Ова е втора меѓународна планинарска акција на Осогово во зимски услови и 18-та по ред за оваа година. Наредната планинарска акција е во сабота со учество на традиционалниот планинарски марш посветен на Димитар Илиевски, со искачување на врвот Пелистер, поточно Диме врв.